Заложбите за отворање нови работни места и борбата за социјалната правда се едни од најважните приоритети на оваа влада, нагласи премиерот Груевски вчера во своето обраќање, потенцирајќи дека отворањето на нови работни места и вработувањето на луѓето се најдобриот гарант за излегување од социјалната неправда, оставена како структурен проблем. Деновиве заменик директорот на Агенцијата за странски инвестиции Климен Чекеровски ме информираше дека компанијата Мусава Софт од Бугарија, која е лидер во нивната дејност, донесе одлука за инвестирање во Македонија и веќе регистрираше компанија во Скопје, изнајми простори и започна со вработувања на високо квалификуван кадар, а нивниот план е да достигнат 300 нови вработувања за период од 2 до 3 години. Други две компании кои планираат да отворат 120 нови работни места, најавил министерот Џери Наумов. Едната компанија е од Италија, од земјоделската индустрија, која одлучила да инвестира во Битола и неодамна купила земјиште во индустријската зона Жабени, каде што наскоро ќе почне со градба на капацитетот. Компанијата користи посебна технологија за производство на преработен зеленчук за извоз, главно во Италија и Германија. Тие ќе вработат 40 лица. А втората е израелска компанија која во Скопје отвора своја компанија и ќе вработи 80 лица во следните 12 до 18 месеци, со план за значително зголемување на бројот на вработените во следните 5 години. Оваа компанија функционира во областта на финансиската дејност и е активна во 40 земји. Во портфолиото на Виктор Мизо, како што и преходно најавив, стои дека до крајот на годината две компании ќе ги објават своите донесени одлуки за инвестирање. Едната во Струмица за 1500 лица, втората во Скопје за 500 нови вработувања. А ќе следат и две отворења на фабрики на компаниите кои завршуваат со градбата и ќе следи почеток на производството. Тоа е новата, втората, всушност, фабрика на Технокозе од Италија со нови 150 вработувања, а во декември и компанијата Капкон со нови 400 работни места, двете во Скопје. Ќе биде подпишан и најмалку еден нов договор за една нова инвестиција во Македонија, а тоа е договорот со германската Констал за 1000 нови вработувања во зоната Охриструга. Премиерот нагласи дека американската Гентерп ќе влезе во финиш на својата нова фабрика во Прилеп, во која ќе отвори 2000 нови работни места и која веќе ги селектираше првите 350 лица.